Ова е мојата семејна куќа, изградена уште од времето на мојот татко, во 1974 година. Имав проблеми со стари прозори што требаше да се заменат, околу кровната конструкција, и тука се осеќаше недоволна изолација и така натаму. И нормално и основниот проблем тоа е со греењето, да го регулираме и да биде нормално намалување на сметките. Прозорите ги заменив, тие беа стари дрвени прозори и се осеќаше и немав и топлотна и звучна изолација, така да ставив од овие новите прозори што се ПВЦ. Потоа настапи уште една инвестиција, значи, ја заменив кровната конструкција со овие сеа што се панели, изолација од пурпена. И на крајот, онаа основната што е, тоа е околу загревањето и ладењето на домот, иде со системот на пумпите вода, воздух. Едноставно, мислев дека ќе придонесам и јас за намалување на тоа загадување, а со друга страна и намалување на сметките за потрошена електрична енергија. Слушнав за програмата на ГЕФ, каде што се обезбедуваат грантови во вредност до 20%. Ми беше многу привлечно и сум задоволен затоа што сепак голема сума на средства успеав да добијам повратно и беше еден подстрек за да можам да влезам во таа вкупна цела инвестиција.